Завршува реконструкцијата на најфреквентните улици во централното градско подрачје на Македонска Каменица. Целосно се завршени градежните работи на улиците Гоце Делчев, Самоилова и кракот на улицата Руенска. Денеска се асфалтираат последните метри од улицата Александар Македонски и паркингот пред паркот на Борците. За целосно завршување на договорот за реконструкција на градските улици следува асфалтирање на спојот на улица Церска со новоизградената улица Даме Груев. Локалната самоуправа за реализација на овој договор од буџетот на општината издвои 8,6 милиони денари.